Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија го одбра вистинскиот пат и цврсто чекори по него. Времето покажа дека тоа е вистинскиот пат за државата и за нејзините граѓани. Времето покажа дека оваа власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, вистински се грижи за сите категории граѓани, подобрувајќи ги состојбите и обезбедувајќи повисок животен стандард. Земјоделците, нашите производители на храна, имаат високо место во приоритетите на оваа власт, посебно овде, во нашиот крај, кој е еден од најголемите земјоделски региони во државата. Вршиме модернизирање на земјоделството, враќање на достоинството на македонскиот земјоделец и воведување повисоки стандарди за живот во руралните средини. Ова значи дека вршиме и поефикасно имплементирање на ИПАРД програмата, олеснување на административните процедури за апликантите и искористување на сите ресурси за вбризгување на свеж капитал во агросекторот, отварање на нови работни места и подобрување на условите за живот на сите граѓани во оваа држава. Од страна на Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделството и руралниот развој објавен е јавен повик за мерката 7, диверзификација на фарми и развој на мали бизниси од ИПАРД 2 програмата, кој ќе биде објавен се до 18 ноември. 16,5 милиони евра ќе бидат ставени на располагање на земјоделците, преработувачите, занаетчиите, трговците, угостителите и други физички и правни лица чии инвестиции се насочени во руралните средини. Со оваа мерка ќе се изврши поврат на 65% на сите прифатливи инвестиции за преработка на прехрамбени и непрехрамбени производи, на инвестициите во развој на занаетчиските производи, инвестициите во услуги на руралното население и инвестициите во промоција на руралниот туризам. На овој начин го поттикнуваме заживувањето на македонските села и руралните општини. Во нив ќе никнат нови производствени капацитети, занаетчиски работилници, приватни градинки и домови за стари лица, ветеринарни станици, сместувачки угостителски објекти за гастротуризам, информатички и спортско-рекреативни центри. Минатата власт од ИПАРД програмата реализираше само 20% или 12 милиони евра. Денес, само со еден јавен повик се исплаќаат близу 20 милиони евра, а во процес на потпишување се и дополнителни 800 договори за финансиска поддршка, со што искористеноста на програмата ќе достигне над 50% од вкупниот расположлив буџет. Нашата посветеност и новиот концепт за ефективна работа дава јасен знак дека сме на правиот пат.